вода за пиење, средства за хигиена и дезинфекција, кебиња и храна. Тоа се најпотребните работи за жителите од Тетовско кои беа погодени во поплавите и слекувањето на земиштето. Од Црвениот крст посочуваат дека првата помош е веќе дистрибуирана, но и дека потребно е уште. Заинтересираните правни и физички лица кои сакаат да помогнат, според надлежните, најдобро е да донираат парични средства во Фондот за солидарност. Тоа може да го направат ако го завртат телефонскиот број 143-400 со било кој префикс на операторот и ќе донираат 100 денари. Другиот начин е да уплатат средства на жиросметката на Фондот за солидарност. Според сообщението на Централата на Црвениот крст, обштинските организации овој пат не се задолжени да собираат донации. Фирмите кои сакаат да донираат треба да ги однесат производите во главните магазини на организацијата во Момин поток во Скопје секој ден од 8 до 16 часот. Невидливо и максимално избледено изгледа хоризонталната сигнализација по градските улици. Пешачките премини и останатите одбележани знаци речиси и да ги нема. Пешаците и возачите реагираат дека учеството во сообраќајот им е отежнато. Од локалната самоуправа велат дека се свесни за проблемот, но така ќе биде уште еден период, затоа што општината е во фаза на избор на фирма која ќе го изврши одбележувањето. Предходната направила многу лоша работа, затоа надлежните ја ставиле на црна листа. Избраната фирма што беше на тендерската поставка избрана, не ја заврши соодветно својата работа, односно не ја заврши квалитетно, ние ги употребивме сите механизми. Тоа значи дека фирмата е дадена, е ставена на црна листа, активирана им е банкарската гаранција, таа фирма не ќе може година дена да работи на територија на Република Македонија. Општината размислува да направи собствени шаблони за одбележување на хоризонтална сигнализација. На тој начин ќе се намалат трошоците за извршување на оваа активност, но и ќе се зголеми квалитетот при одбележувањето. За жал, ова се прв па се дешава во овој сегмент, меѓутоа не може да поминам кога градоначелни преко тоа да денеска се одбележи, утре не постои одбележенето. И надзорот го потврди моето сомневање дека не се работи за квалитет тен изведувач. Токму од овие причини, двете улици во центарот на градот, кои неодамна се асфалтираа, се уште се неодбележени. Граѓаните кои собираат шумски плодови, чаеви, печурки, од утре слободно можат да се движат по планинските појаси. Заврши забраната за движење во шумите. Ограничувањето беше на сила од 22 јули до денеска. Граѓаните без дозвола не смеја да се движат во шумите и шумските појаси во период од 7 наутро до 17 часот попладне. На тие локации присуство беше дозволено само со претходно издадена дозвола. Според надлежните, на тој начин имаат контрола кој се движи во шумите и полесно може да реагираат доколку настане пожар. Тие што се движат на шума да внимаваат дека едно мало нивно невнимание предизвикуваат големи штети за шумите. Ние знаеме со самата дозвола кој се движи, како се движи, со самото вадење на дозволата му даваме една мала едукација дека треба да припази да не се палат, нели, огн, да не се користат запалеви средства. Целта е да се намалат пожарите, да се спречат што е можно. Во изминативе две недели, колку што беше на сила ограничувањето, надлежните формираа три екипи кои патролираа на теренот. Од шумското стопанство Бабуна вела дека во најголем број од случаите граѓаните ја почитувале одредбата. Оваа превентива влијае така на совеста на граѓаните, значи кога малку ќе му се укажи на што треба да прави, самиот човек му потенцираме, мислам дека обрнуваат внимание. Но има и такви што не го почитуваат, а што не го почитуваат и во тој случај се јавуваат пожарите. Согласно законот, за непочитување на ограничувањето следува драконска казна. За физички лица кои се затекнати во шума без дозвола, таа се движи помеѓу 1500 и 2000 евра. Велешкото оделение на Државниот архив ги отвора вратите за граѓаните. Од институцијата апелираа до сите заинтересирани да им се обратат доколку сметаат дека во архивите се чуваат одредени документи со кои ќе го докажат пензискиот стаж, одредена техничка документација за решавање на имотноправни односи или нешто слично. Ако тој документ е во архивот, тогаш ќе им биде ставен на увид. Служба како, значи,
да бидеме максимално професионално и мислам дека го осетјаат тоа граѓаните при остварувањето на, на правото. Значи, нема тоа, оди таму, оди вам овдека, ако го има документот, значи ја завршена работата. Ако го нема, нема тука, значи, трето нема. Од Државниот архив вела дека работат брзо на барањата од граѓаните, не оставаат тие да чекаат. Апелираат до оние од соседните општини затоа што нивната надлежност е до Гевгелија, доколку имаат потреба да се јават телефонски за да не се изложуваат на трошоци. Граѓаните кога поднесуваат барања, значи и за условно да кажам и за 5 минути да го, да го најдеме документот, значи ако е обработен тој фонд, меѓутоа имаме необработени фондови кои што ни, треба и можеби еден ден или, два дена или повеќе додека го пронајдеме документот. Инако Државниот архив е вистински чувар на историјата. Во 750 фондови на Велешкото депо, класифицирани по дејности и периоди, може да се добие јасна слика за животот во градот и околината во изминативе стотина години. Велешанецот Маријан Бонев е победник на првата прекугранична трка во планинско трчање Шар планински Sky Race, која викендот се одржа во Косово и Македонија, а истата е дел од првата српска лига. Патеката во должина од 33 км со висинска разлика од скоро 2450 метри, тој ја претрча за 4 часа, 30 минути и 42 секунди. Победи во конкуренција на 67 надпреварувачи од 6 земји: Србија, Хрватска, Соединетите Американски Држави, Шведска, Косово и Македонија. Зад Маријан се пласираа Ненад Живковиќ и Душко Момиќ од Србија. Инаку трката започна во скијачкиот центар Брезовица на Косово, а заврши во планинарскиот дом Љуботен на Шар планина.